Во Занаетчискиот дом синоќа се одржа книжевна вечер со српскиот писател, публицист и книжевник Мома Стефановиќ, автор на делото „За жената што ја сакаш“. Тој е писател кој разработува теми за машко-женските односи, објавува размислувања, истражувања и афоризми, подеднакво интегрирајќи ги и мажите и жените, рече промотерката Христина Алексовска. Сѐ што пишува, го пишува од свое лично искуство. Она што го воодушевува, она што го разочарува, го сублимира во она што значи жена. Секоја жена е приказна за себе. Лесно е да запознаеш жена, но тешко да ја пронајдеш и да ја откриеш она вистинската. Она која ќе се грижи за тебе и ќе ти го чува сонот. Секој има своја точка на топење, па и силната жена. Дали ќе пукне или ќе се растопи, зависи само од мажот. Ако го пронајдеш она што една жена ја исполнува, си добил сѐ. За малку, жената може да врати со многу. Затоа, запознај ја жената. Запознај го нејзиниот свет. Таа е невидлива врска на минатото со сегашноста и иднината. Символ на среќата, задоволство како жена да зрачи, како девојка, како жена да ја негува љубовта, како мајка да ја дели душата, да го носи товарот на времето, да биде грациозна и нежна, да биде своја. Самиот Мома на почетокот на книгата вели: „Не мора да бидеш маж да ја почитуваш жената, но мора да ја почитуваш жената за да бидеш маж.“ Ми рече дека е почестен што сум дојдена дури од Македонија, да идејата да ми биде гостин во Куманово, сугерирана од Лидија, веднаш се разви во моите мисли и ние договоривме кафе средба утредента за да зборуваме околу деталите. И како што велат, ако желбата ви е доволно силна, дури универзумот се покренува да ви ја исполни. И еве, драги мои почитувани кумановци и кумановки, вечерва овој посебен човек за мене, а верувам и за сите што го следат неговите објави, е токму тука со нас. Неговите дела се проследени со пофални зборови, а овој пат целта беше да укаже на примарната потреба на мажот да ја освои и заштити жената која е столб на секое семејство преку комуникација со публиката. Жену не мораш ништа да питаш. Она ти све каже и да не питаш. Значи, неопходно е, нама мушкарцима е потребно само мало, само да видимо, да хоћемо да чуемо и да ју ослушнемо пулс. И она нам све каже. Речима, ћутањем, покретима, да не идемо даље, уздасима, гађањем пикслом, како год, али све нам каже. На нама е само да те знакове прочитамо. И сад, кад разговарам ја са својим другарима, овај, о томе, они кажу: „Ма дај, си нормалан, мислиш, сад треба да се трудим нешто ту и колко жена има.“ Ја потписујем да су само двоје цело. И само на тај начин може да функционише и наш живот и уопште ова планета да преживи. Настанот е поддржан од Општина Куманово преку Програмата за културни настани за 2023 година, а организиран од Хуманитарното здружение Мајка Куманово и Фондацијата за култура и спорт.